Незините родители ја крстиле како Меланија Кнавс. Светот сега ја знае како поранешна прва дама на САД Меланија Трамп. Родена на 26 април 1970 година во Ново место, Словенија, поранешна Југославија. За време на незиното детство во градот Севница, татко и продавал автомобили, мајка и работела во текстилна индустрија. Кнавс сепак била заинтересирана за модата, се сеќава незината поранешна школска другарка Мирјана Јеланчич. Iz starih izdelkov je naredila povsem nove. Сакаше и дизајнирање, од стара облека ќе правеше модерна. Кнавс ги прекинала студиите по дизајн и под името Меланија Кнаус продолжила со манекенска кариера во Европа. Во 1990-тите нејзиниот успех ја донесе во САД. As a fashion model, Како манекенка и некој што честопати беше поканет на луксузни забави во Њу Јорк, моето сознание е дека на тој начин таа го запозна Доналд Трамп. Donald Trump. Кнаус стана Меланија Трамп на 22 јануари 2005, а една година подоцна го роди својот прв и единствен син Барон. Истата година стана и американска државјанка. Животот на Меланија Трамп доби поинаков тек кога нејзиниот сопруг се кандидираше за претседател 2016, а таа му се придружи во кампањата. Прекрасно е што сум денес овде со вас и со мојот сопруг. Многу сум горда на него. Доналд Трамп положи заклетва како 45-ти американски претседател во јануари 2017. Како прва дама, Меланија Трамп го обиколи светот, промовираше проекти како кампањата "Биди најдобар", фокусирана на благосостојбата на децата и нивната безбедност на интернет и беше гласна против злоупотребата на опоиди. Таа имаше понизок профил од многу први дами, но сепак се соочи со интензивна медиумска критика, забележува Джелисон. Criticized in some quarters for her fashion choices. Беше критикувана во некои кругови за незиниот моден избор, но незината одлука да не се пресели веднаш во Белата куќа, за незината кампања "Биди најдобар", што не е еден од најуспешните проекти на првата дама. По заминувањето од Белата куќа, Меланија Трамп практично исчезна од очите на јавноста. Таа повремено, повторно, се појавуваше за да ја поддржи кандидатурата на незиниот сопруг за реизбор во 2024, но и да ги промовира незините мемуари. Пишувањето на овие мемуари беше длабоко лично навраќање за мене. Остин Смит од Висконсин гласал за Доналд Трамп во 2016. Тој се надева дека Меланија ќе се врати во Белата куќа. Би сакал да понуди проекти за домашни миленици и да се заложи за унапредување на училишниот оброк. Демократската гласачка Джеслин Каур би сакала Меланија Трамп да биде влијателна прва дама. Да излезе и да разговара со урбаните заедници низ целата земја и да се покаже себе си не само како фигура што стои зад председателот, туку како жена со некаква моќ. Аналитичарката Джелисон сепак смета дека како прва дама со втор мандат Меланија Трамп веројатно би продолжила во најголем дел да избегнува да биде во центарот на вниманието.